Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран е проект кој има за цел да ја подигне јавната свест кај граѓаните за правата на децата со попреченост и нивните семејства. Фондацијата за образовни и културни иницијативи „Чекор по чекор“ во соработка со Здружението за промоција и развој на инклузивно општество „Инклузива“ и Здружението за давање услуги на лицата со попреченост „Хендимак“ започнаа со спроведување на овој проект пред скоро две години, а вклучените страни во период на имплементација зад себе имаат остварено многу средби со семејствата на стипендираните ученици, како и со раководните лица на училиштата каде овие дечиња со попреченост се вклучени во образовниот процес. Повеќе на оваа тема дознаваме од Благица Димитровска од Здружението за промоција и развој на инклузивно општество „Инклузива“. Во моментот спроведуваме кампања за подигање на јавна свест на сите луѓе, сите граѓани во државата за правата на оваа категорија на граѓани, односно правата на децата со попреченост и нивните семејства. Со тоа сакаме да другата популација ги прифати на еднаква основа како сите други. Да не постојат предрасуди и отпор на вклучување на децата со попреченост во образовниот процес. Многу значи и за семејството и за самото дете да биде вклучено со другите дечиња, затоа на тој начин допринесуваме инклузијата да се спроведува, но и да се чувствуваат еднакви. Кампањата се спроведува низ целата држава, тука се вклучени и медиумите кои сакам да се заблагодарам што ни даваат безрезервна поддршка, исто така и на вашиот медиум со кој соработуваме долго време. Во однос на стипендиите, досега се дадени 474 стипендии на дечиња со попреченост, иако беа предвидени 450. Од општина Пробиштип се вклучени две дечиња, од кои едната сега е трето одделение, едната е прво одделение и ќе продолжат стипендијата да ја користат и следната година. Проектот „Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран“ е финансиски поддржан од Европската Унија во соработка со Министерството за образование и со Бирото за развој на образование.